На последниот ден од рокот кој го дадоа угостителите, вицепремиерот Битики им закажа средба за во петок во 14 часот. На средбата ќе се дискутира околу доставените и предложени барања од Независната угостителска комора до владата за поддршка и помош од петиот сет економски мерки. Од НУК велат дека примарно им е барањето за субвенција, поддршка и помош за бруто плати за угостителските работници за периодот јануари и февруари, за да може угостителството повторно да се подигне на нозе. Нашите барања и понатаму остануваат согласно доставените, кои што се јавни и транспарентни. Она што е основно и што сметам дека итно ќе треба да го решиме и направиме во петок, тоа е поддршката субвенција за плати, која што сметам дека ќе има време да се направи до први, за месеците јануари и февруари. Тоа се месеци кога навистина угостителскава индустрија ќе треба да се ревитализира и ќе треба таа прва првична помош и поддршка да може после да врати на владата и на сите останати институции преку својот допринос, остварување на приходи и плаќање на обврските по основ на доприноси и данок кон државата. Целта на угостителите не е да создава конфликт, туку да дискутира за реална помош која што владата може да им ја вети, но и исполни на угостителите. Од владата уверуваа дека ќе успеат заеднички да изнајдат начини прифатливи за угостителската индустрија во согласност со можностите.